Наковски Волеј ќе потпишува меморандум за соработка со одбојкарскиот клуб Партизан од Белград, соседна Србија. Челните луѓе на овој клуб со кадетскиот состав во Струмица доаѓаат утре и престојниот викенд ќе одигра две пријателски средби. Како што истакна Хари Наковски, меморандумот за соработка ќе значи можност дел од одбојкарките на Наковски Волеј и стручниот штаб да заминат на доусовршување во Србија, која се смета за една од најголемите светски одбојкарски велесили. Претседателот на одбојкарскиот клуб Партизан, Желјко Танасковиќ, бивш репрезентативец на Југославија, е исто така мој добар пријател. И со соработката која имавме летоска на кампот во Гоч, дојдовме до идеја да потпишеме некој договор за соработка, пошто таму исто беа нашите девојчиња и они ги видоа, и видоа некој квалитет и сакаа да потпишеме некој договор за соработка. Ете, некои наши квалитетни девојчиња да може да одат во Белград. Исто, договор соработка за стручно обучување на, ете да кажеме, нашите тренери утре кои ќе бидат во дел од нашата школа, од нашиот клуб, каде ќе може да претставуваат во Белград, да на некој начин се устручуваме уште повеќе. И мора да кажеме дека Србија е сепак една од велесилите одбојкашки во светот. Дуелите со кадетките на Партизан ќе се одиграат во сабота и недела во салата при Средното училиште Димитар Влахов. Во меѓувреме, Наковски Волеј ќе го одигра и третиот првенствен натпревар од македонскиот шампионат. Противник утре вечер во 19 часот и 30 минути ќе биде СВСК, исто така тим составен од искусни одбојкарки. Во недела пак, Наковски Волеј е домаќин на првиот турнир од пионерскиот шампионат на Македонија. Во недела наутро ние сме организатор на првиот турнир во пионерска конкуренција. Четири екипи се присутни на овој турнир, трите екипи од Струмица, Наковски Волеј, Виктори Волеј и Македонија Макс и екипата на УГД Валандово. Значи, нашите девојчиња се спремаат, се спремни за овој турнир и очекуваме добри резултати. Станува збор за девојчиња до која возраст? Станува збор за девојчиња 2002 година и помлади. Па, минатата година бевме кадетски шампиони, пионерки бевме трето место. Се надеваме дека оваа година ќе ги поновиме резултатите, се надеваме финале најмалку пионерки. Наковски Волеј е најмладиот одбојкарски клуб во Струмица. Во првото коло претрпе пораз од УГД Штип, додека во второто славеа во Битола против Пелистер Волеј.